Поранешниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски и поранешниот премиер Зоран Заев се најодговорни за настанатиот хаос кај граѓаните со промената на личните документи, вели поранешниот началник во МВР Љубомир Ѓурчевски. Според Ѓурчевски, јавното обвинителство требало веднаш да постапи согласно член 308 од Кривичниот законник и доколку се уште нема постапено, истото обврска на обвинителството да покрене некаква постапка, бидејќи граѓаните, а со тоа и државата, е доведена во заблуда. Дали јавниот обвинител може да го разгледа или само иницијативно членот 308 од Кривичниот законник во контекст на политичката влада која што ги подпишала сите тие претходни документи? Видете, тоа му е основна надлежност. Значи, основна надлежност на јавниот обвинител е по собствена иницијатива, по допрен глас, да поведи предистражни, да преземи предистражни действија и истражни действија со цел докажување и откривање на кривично дело и поведување, поднесување на обвинителен акт пред надлежните судови. Значи, тоа е основна надлежност на јавното обвинителство и затоа он требало тоа до сега 10 пати да го стори, не сега да го повикува, него требало да го стори уште во 2017, односно 19 кога се подпиша договор. Никој нема да биде казнен ако до февруари 2024 година не ги смени личните документи со Северна Македонија, изјави претходно сега веќе поранешниот министер во МВР Оливер Спасовски. Во ниту еден случај нема да стане збор за казнување на граѓаните, тоа нема да го направиме, ниту пак да трпат во остварувањето на своите права. Така да, во континуитет, како ќе се одвиваат состојбите, каква ќе биде состојбата генерално со промената на документите, такви одлуки ќе носиме. Сегашниот министер за внатрешни работи, Панче Тошковски, вели дека сите политички лешинари кои им го ставија на греб на граѓаните целиот проблем со личните документи, треба да одговара. Според Тошковски, ова што им се прави на граѓаните е спротивно на сите меѓународни акти и додава дека не се почитуваат основните човекови права. Се кршат основни човекови права и на крајот на денот, пак граѓаните ќе плаќаат на сите оние граѓани кои што државата не успеала да им обезбеди право утврдени со закон. Пак граѓаните ќе ги плаќаат, нема да ги плаќаат овие функционери. Дали ќе побарате, например, ревизија на оној подпишан документ со германската фирма за образците, кои што ни беа дадени како Република Македонија, а веднаш потоа преминавме кон почитување на Преспанскиот договор за да им даваме Република Северна Македонија. Сега, ако речам и да и не, ќе биде несериозно од моја страна. По темелна анализа на сето она кое што треба да се направи и кое што треба да се прави до сега, така, не, ние две недели не работиме, само работиме од која постои држава. Со темелна анализа и со докази, само со докази, ќе превземеме се што треба превземене. Само со докази и во законите процедура. И додека на политичката сцена, политичарите се договараат за да се договорат. Граѓаните растрчани по документи. Возачката дозвола, сообраќајната, ама ги имам тие со Северна Република Македонија. Сега само тие ми фалат на липниците да не јадам некоја казна. Да. Оти викат дека ќе казнуват. Велеа дека за старите регистрации не треба на липници, денеска им текнало на липници. Значи, ова е лудило, немам зборови. Тешко народ. До сега документи со името Северна Македонија извадили околу 1 милион граѓани. Дали ќе им бидат вратени парите? Министерот Бујар Османи предходно рече дека таквата одлука треба да ја донесе премиерот Талат Џафери.